Одлуката на владата за неработење штипските конфекции ја почитуваа. Денес покрај машините за шиење во околу 100 текстилни фабрики во Штип не седна ниту една текстилна работничка. Сепак, дел од нив беа во фабричките хали, но не за да работат, туку за да бидат тестирани за присуство на COVID-19. Навикнати сме веќе, ама да се провериме, да видиме што и како е. Не е лошо. Тоа за вас работниците? Да, за работниците е добро да се провериме. Не е лоша идејата. Почитуваат се тука протоколи, имате заштитни маски, ракавици. Имаме заштитни маски, ракавици, се си имаме, се си оде по протокола и тоа е тоа. Вие 3 дена сте ослободени? Да, ослободени сме од работа и ќе чекаме резултати. Уопште ништо не е страшно, нормално е, преглед, убаво е тоа за луѓето, мислам и за нас тука за фирмата. Слободно да работиме, слободно да живееме. Вкупно, денес се земени околу 200 брисеви, од кои дел во фабриките, а дел во пунктот во здравствениот дом. За време на викендов ќе продолжи тестирањето и во останатите конфекции во градот. Вкупно 7, каде имаше регистрирано позитивни случаи или контакт со заразени лица. Од синоќа во Штип и Карминци повторно на сила е неколкудневен полициски час. Улиците останаа празни, а граѓаните затворени во своите домови. Многу полесно со забраната за движење се снаоѓаат жителите од околните села, каде големите дворови им даваат можност за раздвижување. За мене е супер. Така. Јас дека сум цел ден тука по бавчата, идам до дека е ладно по фолиите, дојдам тука, седам, унатре си улезам, дека ќе одам. Така. Нема нешто промени за вас. Не, како за мене е супер, а за натака, за другите, не знам. Те убаво е, двор си е, друго е устан, Така. а тука си има резонација. Идеш си у бавча, идеш си у двор, Така. седеш, ако ги придржуваме сите мерките, ќе биде добро. Едино тука со комшиките преко оградата. Така. Правиме си мобетаата, ние одават и така. И кафе не пиеме заедно, изнесам си ја фуџана, она си донесе, чисто ради резонода. Карминци е една од општините каде поради поврзаноста со штипските конфекции бројот на заразени се зголеми. Во моментов во оваа општина има 16 активни случаи. Имаме информации дека во моментот имаме некаде околу 70 на тестирани лица. Дел од конфекциите во Штип кои што работат поголемиот број се од општина Карминци. Имаме сознание дека во моментот се врши тестирање на одредени конфекции. Очекуваме утре и задутре да стигнат резултатите. Јас се надевам дека ќе бидат негативни резултатите, односно ќе биде позитивно за општина Карминци, бројката ќе почне да намалува. Поред нашите информации, максимално имаме почитување и од страна на населението и од страна на институциите на територија на општина Карминци. Забраната за движење се почитува и кога во прашање беше посетата на гробиштата за задушница. Денес таму немаше никој да запали свеќа или каже молитва. Ваква е сликата денес на градските гробишта во Штип. Граѓаните останаа доследни на полицискиот час и не заминеа да ги посетат вечните почивалишта на своите најблиски. Така и тие 3 дена не препорачуваме да одат на гробишта понеделник и вторник, но веќе среда може да отидат да ги посетат гробовите. Ако сакат да повикат свештеник да се помолат за нив, но ете прв пат го доживуваме и ова, кога сме нели ние забрането да ги посетиме гробовите, но ете ја почитуваме препораката на владата. И додека Штип, Карминци, Скопје и уште неколку градови од државата се под целосен карантин. Голем број овдешни граѓани пред полицискиот час ги напуштија домовите и заминаа во туристичките места. Берово е преполно со туристи, а сликата во центарот на градот денес изгледаше вака. Идентично беше и во Дојран и Охрид, а поради опасност од ширење на пандемијата и појава на така наречениот трет туристички бран на заболени, за оние кои изнајмиле вили на туристи се најавуваат казни и до 2000 евра.
Инаку денес од Институтот за јавно здравје јавуваат за нови 15 ковид позитивни во Штип и Карбинци, со што бројот на активни случаи се искачи на 104, од нив 88 се во Штип и 16 во Карбинци.